Власта и опозицијата во клинч. Главните изведувачи се компании за производство на долна облека. Доволно кажува која е несериозноста. Артан Груби секако треба да си поднесе оставка. Мојот коментар е дека надлежните институции и системот на оваа држава, голем дел од тие обвинувања треба да ги провери. Ако промената на уставот е од суштинско значење за државата, како ќе ги спроведете промените без поддршка од опозицијата? Јас се надевам дека сите ќе бидат вклучени. Македонија веќе на хартија не е федерална држава, но во пракса е федерална држава. Бомбастично најавен, со голема доза на политиканство, со огласна табла и маици во знакот на коридорот 8. Се гледа дека во наредните 4 години, 5 години, дека од оние работи кои се договорени, кои треба да се изведуваат, за кои што веќе е потпишан договор, 96% ќе бидат носители на тие проекти странски компании. Тоа бяха петите парламентарни избори в последните две години. Със сигурност това е европейски, а може би и световен рекорд. Програмирањето ќе стане јазикот на иднината. Македонија итекако има одличен IT потенцијал. Трилинг вечерва, 20 часот и 45 минути.